Добар ден. Гордана Јанкуловска, откако седнала во министерската фотелја, во Министерството за внатрешни работи, само со станови го зголемила својот имот за неверојатни 200.000 евра. Ве информираме, ова е само првиот од низа скандали за експресни богатења на луѓе од власта, за кои што Социјалдемократскиот сојуз во периодот што следи ќе информира јавноста. Сега, поставуваме просто прашање до министерката за внатрешни работи и до премиерот Груевски. Дали со честна македонска плата, па нека и министерска, за 5 години се доаѓа до заработка од 200.000 евра. Секој граѓанин на оваа земја одговорот го знае, но Груевски нека одговори онака како што тој сака. Просто, дали може или не може. Во случајот Гордана Јанкуловска, очигледно може. Еве ги анкетните листови. Во 2006 година Јанкуловска пријавила дека поседува само стан од 76 метри квадратни, вреден 50.000 евра. По 5 години, во 2011 година, министерката се проширила во нов стан од 114 метри квадратни, вреден 120.000 евра. Да биде уште поинтересно, истата година, со стан од 95 метри квадратни, вреден 100.000 евра, се стекнува и нејзиниот брачен партнер. Едноставно е прашањето. Како и успеа ова на честната министерка Гордана Јанкуловска? Дури за 4 пати да го зголеми својот имот, од 2 плати во државната администрација, не поголеми од 1.700 евра месечно. Обичната пресметка покажува, дури кога министерката и нејзиниот сопруг не би трошеле ниту еден единствен денар за собствени потреби, не би можеле за толку кусо време да заработат половина од оваа сума, 200.000 евра. Господине премиер, министерке Јанкуловска, како е возможна оваа математика? Како може од државна плата за 5 години да зголемите стамбен фонд за 200.000 евра? Вака ли се борите со криминал? Мистериозно ви растат стамбените квадрати, а пријавувате само плата? Социјалдемократскиот сојуз на Македонија инсистира на одговори од министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, но и од премиерот Груевски. Истовремено ги повикуваме надлежните државни институции итно да го испитат случајот Гордана Јанкуловска. Благодарам. Повелете со прашања. Никогаш досега не сме се ограничувале на темите, така што и во иднина нема да биде, значи отворени сме за сите прашања од актуелните дневни настани, вклучително и пресконференциите на нашите мили и драги колеги од ВМРО-ДПМН. Значи, се интензивира кампањата, тоа е во рамките на нашите очекувања. Меѓутоа, што е потрагично, се големува и фондот на лаги на ВМРО-ДПМН. Ако внимателно зборуваме за јавни податоци, ако внимавале што кажуваат, тендерот за кој што зборувате е доделен на фирмата Сара Јавор инженеринг во 2011. Господинот Вице Заев, брат на председателот Заев, станува со собственик во фирмата Сара инженеринг јули оваа година. Значи, зборуваме за тендер што е доделен пред 2 години, кога совршено немало допирни точки со семејството заедно. Повелете други прашања? Многу ви благодарам. Значи, ќе поднесеме представка, меѓутоа сметаме, бидејќи антикорупцијската комисија, исто како и јавното обвинителство, е еден од органите кои што би требало да функционира и по систем на допрен глас, го викаме ние тоа во правото, би требало сами да испитаат целата работа, уште повеќе што овие анкетни листови на сите функционери
по службена должност се доставуваат кај антикорупцијската комисија. Би требало, воколку ја има, антикорупцијската комисија сама по себе веќе да го испитала овој случај.